Кочанските пчелари добија по 600 денари од презимено пчелно семејство субвенции, но не искараа мед од кошниците. Годинава најголемиот дел од нив ја оценуваат како катастрофално лоша и една од најтешките во последните 30 години. Во оваа општина околу 50% од пчелните семејства угинаа од зимските студови, а потоа сушната пролет и лето ги остави кошниците без мед. Состојбата со приносите од мед во Кочани коинцидира со онаа на која штипските пчелари се пожалија неодамна. Зимото биде многу ладно, намали се, пчелните семејства се намалија. Пролетта биде исто ладна, багремо измрзна, нема цвет и ред други, мислам, растенија што требаше да цветат, они измрзнаа, не цветаа и фактички за пчелите е тоа катастрофа. На ниво на регион имаше околу 400 пчелари со близу 15.000 пчелни семејства, но зимата одва ја преживеа околу 9000 пчелни семејства. Наместо вообичаените околу 250 тони мед, годинава не се собраа ни 100 тони, што значи и реална опасност за покачување на цената на медот, која во моментов изнесува од 300 до 350 денари за тегла.